Јас сум Дарија Мустафоглу од Скопје, Ѓорче Петров, студентка која што и покрај тоа што и велеа какво право во оваа држава, свесна и тврдоглава дека оваа толку споменувана реченица некогаш мора да се откорени, без никаква семејна позадина на правници, решава да се запише на Правниот факултет во Скопје, Јустинијан Први. А од скоро време сум и практикант во адвокатска канцеларија. Во слободно време можам да кажам дека сум зависник од музика. Исто така во последно време сум посветена околу моето кутре. Мој двигател во животот е вербата дека секогаш нештата може да бидат подобри. Македонија може и мора да ги промени стереотипите на монотоната слика и дека реално можеме да изградиме општество во кое што ќе живееме задоволни, без мисли за иселување од државата. Сакам град и држава каде што дановите на граѓаните нема да бидат сведени на борба за преживување, каде уставот и законите нема да се третираат како обично парче хартија и ќе се почитува материјалната и формалната законитост. Сакам општество кое што ќе се развива од млади генерации кои, мотивирани од нормалното функционирање на системот, да се трудат, свесни дека ќе бидат вреднувани поради нивните квалитети и знаења. Посакувам луѓето да бидат свесни колку мал чекор им треба за да станат херои. Потребно е само да го послушаат својот инстинкт и да ги разбудат нивните добри склоности. Таквите, навидум ситни чекори, всушност не делат од подобрување на амбиентот во кој што живееме. Во Македонија може подобро да се живее. Промената не ме плаши. Она што ме плаши е одржување на статус квото. На собраниот гнев да не го амортизираме и корисно да го насочиме. Состојбата сега е таква да само револтот и незадоволството може да не сплоти, а тоа да придонесе за конечна промена. Време е за отворање очи, време е за промена, за нова политичка и визионарна ера. Секоја генерација си има своја битка, но оваа е заедничка. Не ја можеме да ја добиеме, оти ги имаме вистинските херои, оние кои не се предаваат, оние кои веруваат дека подобар свет е можен. Општините за народот. Левица во советите. Заокружи број 15.